Епидемијата на морбили во Скопје стави забрана за невакцинирани деца во сите градинки во државата. Со официјален допис, Министерството за труд и социјална политика денеска за ова ги информираше сите приватни и државни градинки во земјава. На сила е забрана за примање деца во градинките кои не се вакцинираат од МРП, вакцина за морбили, рубеола и паротит. Градинките се задолжени и да спроведат санитарно-хигиенски и противепидемиски мерки. Стои меѓу другото во дописот од Министерството за труд и социјална политика. Дописот од труд и социјална политика следува откако претходно министерот за здравство Филипче во неколку наврати инсистираше невакцинираните деца да не се примаат во градинките. Апсолутно категорично и енергично ќе стоиме на ставот дека децата во градинка и во училиште треба да се примаат само вакцинирани, заради тоа што никој нема право да го загрозува здравјето на останатите деца. Како по однос на оваа забрана ќе постапат директорите на предучилишните установи и дали некои деца ќе мора да бидат отстранети од градинките? Претходно запишаните деца. Имаме запишани вакцинирани деца со нецелосен статус на вакцинираност. Значи, тоа се деца кои што се на 9-месечна возраст и чија вакцинираност е во тек до целосно исполнување на квотата на вакцини кои треба децата да ги примат. Бидејќи како прв официјален работен ден, немаме сѐ уште добиено допис од соодветното министерство за непримање на невакцинирани деца. Во моментот ние не правиме упис за нови деца и ги чекаме понатамошните упатства и ќе постапуваме така како што е согласно инструкциите што ќе ни бидат, што ќе ги добиеме. Инаку родителите кои не ги вакцинираат своите деца се соочуваат со казни од 350 до 650 евра.